Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа, денес е втора триотска подготвителна недела за Великиот пост. Велам триотска заради тоа што минатата недела почна да се пее постниот период и прва подготвителна недела беше неделата на Митарот и Фарисеот, каде се учевме на спасоносното смирение. Меѓутоа, историјата покажува дека подготовката започнувала уште една недела порано, а тоа е неделата кога се чита Евангелието за Закеј. Само тоа Евангелие за Закеј не е дел од поредокот на постниот триот. И затоа велам, ова е втора триотска подготвителна недела за Великиот пост, кога се чита свештеното Евангелие на блудниот син. И ако во неделата на Закеј се поучивме како треба да се искачиме по лесвицата на добродетелите за да го видиме Господа, така како што тој се качи на смоква, минатата недела се поучивме на спасоносното смирение, а денес се учиме на покајанието, на можностите и капацитетите на покајање. Од денес прочитаното евангелско зачало, слушнавме дека еден татко имал два сина. Тој татко е нашиот Бог, тој татко е Небесниот Отец, кој што е полн со љубов и со милосрдие и кој што на сите нас ни дава различни дарови, за со тие различни дарови да придонесеме кон општото добро и кон личното спасение. Едниот син останал со таткото, додека помладиот го побарал својот имот за да отиде во далечна земја, својот дел од имотот. И таткото му го дава неговиот дел од имотот. Но што значи ова во духовна смисла? Сите нас, кои што сме создадени од Бога, ни се даваат одредени дарови, одредени таланти, кои што се општи за сета човечка природа, но нели има и посебни таланти. Некој пишува убаво, некој пее, некој црта, но има таланти кои што се општо заеднички за човечката природа. Сите тие таланти се дарувани од Бога. Тоа се дарови од Бога, кои што му се на човекот како такви подарени. Тоа е богатството кое што Отецот Небесен ни го дава. Богатството и изобилието на нашата личност. Богатството и изобилието на внатрешниот човек. И така, кога помладиот син, односно кога секој човек ќе се оддалечи од Бога, од Небесниот Отец, ги носи со себе сите дарови и сите таланти кои што му се дадени од Бога, меѓутоа, кога ќе се оддалечи од Бога, тој погрешно ги употребува, односно не ги употребува во целта во која што се дадени. Па затоа зборот блуд, блюдети или да се лута е нешто што означува кога некоја енергија, кога некој дар кој што Бог го дал со одредена цел го трошиме празно, најчесто заради задоволување на нашите слабости, на нашите страсти, на нашите нагоди. И затоа блуд во поширокиот контекст на овој термин значи токму тоа, празно трошење на енергиите Божи. Ако Бог ни дал дар на говор, тој дар ни го дал за беседништво и за да ги благословуваме луѓето, но не за да ги колнеме и да ги оговараме, например. И сите дарови се дадени со цел. Секогаш кога си заминуваме и се оддалечуваме од нашиот Отец Небесен, тие дарови ги трошиме празно или безцелно, и тоа црквата го дефинира со општиот поим блуд. И овој поим е во пошироката смисла на зборот.
Во потесниот контекст, тој е превод на грчкиот збор порнија, што означува празно или несоодветно трошење на еросот, на сексуалната енергија која е дадена за мажот и жената во рамките на боговенчаниот брак, целосно да се соединат, а како плод на тоа соединување да се продолжи родот човечки и да се раѓаат деца. Секогаш кога овој дар, впрочем како и сите други дарови, се користи вон тој контекст, представува блуд. И така овој млад син заминал од таткото, како што често ние се оддалечуваме од Бога, а кога се оддалечуваме од Бога, излегуваме од својот дом, заминуваме во далечна земја. И затоа денес псалмот кој што го пееме од денес, кој што ќе се пее и наредната недела, ме сопусна, на река Вавилонски, всушност го воспева тоа, кога евреите се во робство и на едно место се вели како да му пеам на Бога песна во туѓа земја. Значи, кога човекот веќе се оддалечил од Бога, тој странствува, тој заминал во туѓа земја. И како во туѓа земја, во состојба на робство и на притисок, човекот да го славослови Бога. Тогаш кога човекот блудно ќе се оддалечи од Бога, во тие моменти, тој сушност го губи својот основен капацитет да се радува на Бога, да славослови на Бога, да му благодари на Бога. Но во истиот овој псалм има и ветување: ако те заборавам, тебе, Ерусалиме, да ја заборавам десницата моја, односно надежта е во Бога, кој што и кога одиме во таа страна земја, кога живееме блудно, тој тука е секогаш да ни даде рака. Или тоа е идентично со она аскетски израз, аскетска изрека на Свети Силуан Атонски: држи го умот свој во адот и не отчајувај. Иако сме се оддалечиле, иако често пати паѓаме во таа состојба на адот и на дното, како што во оваа денешна парабола паѓа блудниот син, сепак секогаш постои надежда, бидејќи Христос е тој кој што подава рака и избавува од адот. Затоа адот и падот не треба да предизвикуваат очајание, туку секогаш надеж дека Христос, кој што воскресна, е силен и моќен и нас да не воскресне. И како што бидува кога човек ќе се оддалечи од Бога, од својот дом, од својата татковина, живеејќи блудно, распуштено, овој млад син ги потрошил сите своји дарови и таленти празно и бил страден да го јаде она што свините го јаделе, ама никој не му го дава. И со тоа се покажува неговата катастрофална состојба. Сега, многу значаен момент е овој, дека тој од тој момент кога ја согледува својата катастрофална состојба, како и ние кога ќе го согледаме нашата катастрофална состојба, доаѓа до свесност за тоа и вели: мојот татко има толку слуги, толку имот, зарем јас да странствувам вака во далечна земја? Ќе отидам и ќе го помолам да бидам како еден од неговите слуги. Тоа ми е подобро отколку да го јадам тоа што го јада свините. Тоа е првиот чекор во покајанието: свесност, освестување и жалење за промашеното, дека во одредени моменти во животот, дека во одредени нешта сме промашили. Бидејќи гревот, амартија, не е газење на законот Божи, бидејќи законот Божи не може со ништо да се изгаже. Тоа е токму тоа, промашување на целта на нашето постоење. Ако Адам беше создаден да му служи на Бога, да се обожува и сета природа да ја приведе кон обожение, тој кога сгреши, ја промаши целта, утна.
Знали како во спортот, кога ќе се утне со топката и нема да се даде гол или кош. Значи тој ја утна, трагично ја утна својата цел. И овој млад човек ја утна својата цел, но се освести, зажали, значи покајанието го пратат тие работи, свесно за гревот, зажалување и што направи? Дојде и се исповеда. Кога застана пред неговиот татко и му рече: татко, јас не сум достоен да бидам наречен твој син, но прими ме како еден од твоите слуги. Тој покажува во тој момент и покаяние и смирение, но тие ги исповеда. Затоа е мошне битно, откако ќе дојде свесноста за тоа што сме промашиле, откако ќе дојде жалење за тоа, откако ќе погледаме разорните последици кои гревот ги правел во нашето битие, тогаш истите тие треба да ги исповедаме пред епископот или свештеникот на црквата. Затоа тоа е спасителна света тајна и имајќи ја предвид слабоста на човечката природа, Бог ја дал таа света тајна, велејќи им на апостолите, на кого ќе им ги простите гревовите, ќе им се проста, на кого ќе им ги задржите, ќе им се задржат. Покајанието и исповедта траат цело животно, затоа што човекот по слабоста прави напредоци, но пак паѓа, некогаш оди многу напред, некогаш пак чекор назад, и затоа треба да останеме континуирано во подвигот на спасоносното покаяние до последната наша вознишка. Но гледаме што прави Отецот Небесен. Тој не му вели: си заминати, бегај, трни се од мене. Туку го облекува во најубава облека, во најубава промена, а таа е промена благодатната сила која што ја добиваме преку светата тајна исповед и покаяние. Добива радост сушност, го променува и му става прстен на раката и го коле угоеното тело. Значи, он, откако се освести, зажали, се исповеда, Бог му ја даде благодатта на радоста, на возобновувањето на силите, бидејќи проштевањето не треба да го сваќаме юридички, туку тоа е повторно возобновување благодатно на силите преку апостолското преемство на свештениците. Му ги обнови силите и на крај вели да се заколе угоено тело. Кое е тоа угоено тело, ако не е божествената трпеза, божествената Евхаристија? На неа секоја литургија се жртвува единородниот Син Божи и не храни нас не со храна некоја друга, не со храна од волови и свињи, туку не храни со своето собствено тело и крв, правејќи не своји пријатели и отворајќи пат кон наше обожение, во синовување на Бога. Тоа е божествената Евхаристија. Така да во оваа парабола е опишан целиот пат на падот и покајанието, и во синаксарот, кој што денес го има во постниот трио, може да се прочита дека оваа парабола е ставена овде за сите оние кои што во животот премногу грешеле, да не очајуваат дека Господ е милостив, Господ проштева и се додека човекот е жив, има можност да се покае, да се исповеда и да се промени. Не постои време за тоа. Може да биде и пред крајот на животот, може, но она што е суштински е се додека сме живи, и тоа треба да го запомниме, да останеме во спасоносното покаяние. Но за да останеме во спасоносното покаяние и во светите тајни на црквата, треба да бидеме дел од едната света соборна и апостолска црква. Човек не може, колку и да верува во Бога, да се измени со своите собствени сили, ако не е дел од едната света соборна и апостолска црква, зашто во неа ни се даваат сите спасителни средства
и сили за да можеме да се поправаме. Без тоа ние сме тотално немоćни и тотално сме изгубени. Заради тоа, често пати кај луѓето сте слушнале сите вие, некогаш луѓето велат, верувам во Бога, ама во попови, во црква не верувам. Меѓутоа, без црква нема спасение. Точно е дека црквата, како богочовечки организам, како тело Христово, но тело Христово во кој членуваат луѓе со слабости и со болести, кои што исто така се во процес на лекување. Точно е дека и во историјата, и до ден денес, во неа се случуваат и работи кои не се убави. Се случуваат и делби, и поделби и така натаму. Но тоа не ја спречува благодатта Божија и затоа не треба да се соблазнуваме од човечкиот елемент во црквата, туку треба заради Христа, заради светите тајни, заради светата тајна исповед, заради светата тајна приче, заради заедништво со Бога, да бидеме постојано во црквата, да не соблазнуваат сите надворешни работи. И за тоа прекрасно зборува епископот Калист Вер, кој што, знаете, доаѓа од англиканците, он е новопросветлен и крстен и потоа православен епископ на Цариградската патриаршија во Англија. Тој вели, кога дојдов во православна црква, кога видов дека постои еден надворешен неред, едни прават вака, други прават така, еден за друг зборува за разлика од западната култура во која што постои одреден ред, да речеме, во англиканската заедница во која бил, признава дека и тој поминал низ одредена соблазна, но се до оној момент, вели, кога свати и кога Бог ми откри дека покрај сите тие човечки, надворешни, организацијски недостатоци, делби и поделби, она што човекот може да го добие во црквата, тоа нигде другде не може да го добие. А во црквата го добива телото и крвта Христово. Па затоа, драги мои, ќе се согласиме дека блудство представува и излегувањето и оддалечувањето од црквата Христова. Нема христијански идентитет надвор од црквата, надвор од светите тајни на телото и крвта Христови, надвор од исповедта. Тоа е едно лутање и е сосема лага и треба да кажувате и да кажуваме сите и да кажувате на сите ваши браќа и сестри, ближни, кои што велат така дека е илузија, дека надвор од црквата ќе живеат со Бога. Ние во црквата со сите спасителни средства па паѓаме духом, а камоли надвор без нив. Без нив човекот едноставно не може да изгради земјица со Бога и тој блудствува. Дури и да е најморален човек, ако е надвор од црквата, тој блудствува, лута, не му се правилно насочени енергии. И затоа да не се оддалечуваме од Отецот Небесен, да не се оддалечуваме од црквата Христова и од светите тајни. Ако под слабоста подклекнеме, брзо да се враќаме назад, зашто Господарот е великодушен, го љуби и првиот, како и последниот. Телето е, како што вели Свети Јован Златоуст во својата огласителна беседа на Пасха Господова, телето е заклано и вели дојдете сите вие, и кои постевте, и кои не постевте, вие кои работевте од првиот час и вие кои дојдовте во 12-тиот час. За сите се отворени дверите на црквата Христова. И затоа сите од состојба на блудство повторно може да се вратат во состојба на целомудрие. Додека сме живи, додека го дишиме овој воздух. Бидејќи после смртта покаяние нема, а додека сме живи, покаянието постои и човекот сите различно достигнуваме. Целта е да достигнеме до обожение, до светост.
но не сите стегнуваме до светост. Но ако овде направиме избор, ако овде нашиот избор е целоживотно покаяние и живење во подвигот на покаяние, тогаш, како што вели отец Јован Романидис, ако изборот сме го направиле овде, усовршувањето продолжува по смрт. Душата продолжува да се усовршува. Но многу е битно овде да сме биле целоживотно до крајот на животот и да останеме во тој спасоносен подвиг на покаяние. Затоа ако сгрешите, не плашете се. Кажете на Христа: Христе, гледаш, јас сум немотен човек, но дај ти помогни. Потрчајте кај духовникот и исповедајте се. Направете спротивни добродетели на гревовите, колку што можете. И така целоживотно до последна воздишка да останеме во спасителното покаяние. А Господ е верен, добар и човеколюбив, да не спаси и да не направи жители на небесниот Ерусалим. Амин.